Во постојните законски решенија нема ограничување за можноста и студент да склучи договор за вработување. Значи, студент може да склучи договор за вработување согласно закон и при тоа да го задржи статусот на редовен студент. Колку што мене ми е познато, стекнувањето на правото на стипендија како талентиран студент не зависи од материјалната состојба на студентот, па оттука и со склучувањето на договорот за вработување не треба истиот да има влијание на стекнатата стипендија која што студентот ја стекнал како талентиран студент.